Почитувани граѓани, ВМРО-ДПМНЕ и градоначалникот Сокол Митровски не задолжија нас, граѓаните на Ѓорче Петров, со нов кредит од над 1,3 милиони евра. Локалната власт на ВМРО-ДПМНЕ во Ѓорче Петров и градоначалникот Митровски сѐ уште ја немаат исплатено ни првата рата од кредитот земен во 2010 година, во висина од 1,5 милиони евра, а веќе не задолжија со нов. Нов кредит од 1,3 милиони евра за сервисирање на редовни обврски на општината. Со ова ново задолжување, Ѓорче Петров веќе не е ниско задолжена општина. Советниците од опозицијата, предводена од СДСМ, се спротивставуваат на ова ново задолжување на граѓаните. Откако ја презадолжи државата, власта на ВМРО-ДПМНЕ сега ги задолжува и општините, и тоа за тековни обврски кои очигледно не може да ги сервисира. Ова е уште еден показател дека власта на Никола Груевски е зависна од задолжувањата и продолжува да ги задолжува граѓаните на Република Македонија со незапирлива динамика. Сметката за неодговорноста на ВМРО-ДПМНЕ, за жал, ќе ја плаќаат идните генерации.